Младата француска компанија Faraday истапи со интересна идеја како да се елиминира долгото полнење на електричните возила. Тие конструираа приколка со батерии со капацитет од 60 киловат часа, кои обезбедуваат дополнителна автономија од 300 километри. Кога тие ќе се испрзнат, сѐ што треба да се направи е да се посети специјализирана станица, каде приколката ќе се замени со друга, со полни батерии, потполно автоматски за само 2 минути без напуштање на возилото. За возачите да имаат малку проблеми, приколката долга 1 метар и 30 сантиметри и тешка 500 килограми има дополнителни тркалца кои го олеснуваат возењето наназад. Сепак, колку и да се чини практично, ова решение тешко е веројатно дека ќе заживее.